Добар ден, денеска имам особено задоволство овдека заедно со родителите на пријавените дечиња символично да го најавиме почетокот на најавената акција која што ја работиме заедно со болниците и гинеколошките клиники во градот Скопје, тоа е „Дрво за секое дете“. Денеска символично започнуваме, претходно бевме договорени, пријавени луѓето на оваа локација околу 20-тина плочки, за секое дете, а во идниот период предвидуваме околу 300 дрва кои што се веќе засадени и одбрани родителите да си ги добијат имињата на дечињата по чиј што повод е и засадено тоа дрво. И јас особено се радувам што еве овие дечиња сега тука ќе можат, кога ќе шетаат заедно со родителите, да го гледаат и нивниот раст, меѓутоа да го гледаат и растот на дрвото и на еден символичен начин да ја направиме врската помеѓу градот и неговите сегашни, меѓутоа многу побитно идни граѓани. Плочките се поставени на јазици на кои што одбираат родителите. Може да е на македонски, на албански, на турски, на ромски. Немаме никакви предрасуди околу тоа прашање. Многу ми е битно да тоа дете се врзе за овој град во иднина. Така што ги повикувам и ги охрабрувам и идните родители да земат учество во оваа пред се благородна една акција во која што Скопје и скопјани ќе бидат и за многу, многу подолг период врзани и символично семено дрво во самиот град е една многу прекрасна работа. Ви благодарам.